И Марте на прагот да помине, а вакцини нема. Масовното имунизирање на населението во догледно време и натаму е под знак прашалник. Последната изјава на премиерот Заев е дека имунизацијата на населението ќе почне или на крајот на месецов или на почетокот на април. Но до април има уште една недела, а здравствените власти не кажуваат прецизен датум кога во Македонија ќе пристигне првата пратка од AstraZeneca преку ковак системот. Вакцините за здравствениот кадар полека се трошат. Според податоците на страната covid19vakcinacija.mk, до сега се вакцинирале над 6900 лица, а повеќе од 111000 пројавили интерес за ковид имунизација. Тие што ја примиле првата доза од Спутник, најверојатно следната недела според најавите, ќе ја дочекаат и втората доза за да можат да се ревакцинираат. Додека во земјава неизвестноста расте, Босна и Херцеговина ги дочека првите дози преку ковакс механизмот. На Саревскиот аеродром пристигна пратка од 24300 вакцини на Pfizer. До крајот на денот, преку истиот механизам, ќе добијат и 26400 вакцини на AstraZeneca. Во Данска пак имунизацијата со оксфордската вакцина ќе биде паузирана уште 3 недели. По сугерирањето на американските власти дека експертскиот тим не ги зел предвид новите податоци во истражувањето објавено во понеделникот, AstraZeneca ги обнови бројките. Ефикасноста на вакцината во спречувањето на симптоми сега е 76%, наместо 79% од соопштението од пред 3 дена и се уште штити 100% од хоспитализација. Бројките се резултат на вклучувањето на дополнителни 190 лица инфицирани со коронавирусот.